Духовното чествување на заштитникот на Виница Свети Апостол Павле започнува утре вечер со Духовната академија во храмот Свети Архангел Михаил и хорот Свети Јован Кукузел, кој ќе започне во 19 часот. Храмот Свети Архангел Михаил со свештенството и верниот народ од градот Виница се приклучуваме кон празнувањето и чествувањето на овој голем радосен празник и ден. Ние се потрудивме да оваа година, како и од минатите години, духовниот концерт на духовната музика што ќе пеат нашиот црковен хор Свети Јован Кукузел, да го одржиме во самиот храм, додека и ги повикуваме сите благочестиви христијани, значи на свечена вечерна архиерејска литургија во 18 часот, а во 19 часот на академијата или духовниот концерт по повод празникот на градот. Веднаш по духовното чествување започнува официјалниот дел од програмата за Павловден на Виничко Кале со промоцијата на книгата Виничката мистерија, во која авторот Елизабета Димитрова за прв пат прецизно ги исчитува латинските натписи и ги идентификува иконографските и символичните пораки втиснати на керамичките плочи од теракотните икони. Оваа година, она што би сакале да го истакнеме и на што би сакале да ги поканиме сите граѓани на општина Виница, тоа е промоцијата на една многу значајна книга, после монографијата на Виница, значи прва книга која што е во издание на општина Виница и издавач е Музеот на град Виница. А тоа е книга која што е посветена на теракотните икони, како најпознат бренд на нашиот град. И во книгата за прв пат се обработени некои моменти и се разрешени некои прашања од така наречената Виничка мистерија. Покрај промоцијата на книгата, зад која како главен спонзор стои општина Виница, во рамките на академијата градоначалникот ќе вручи благодарници на луѓето кои по различни основи имаат удел во развојот и афирмацијата на општината, пошто присутните ќе можат да се препуштат на убавите звуци од концертот.